Dobar dan. Kaj bi pročitam statija za toga kako? THC геостранно вътрува метилсалицилови протеини од мозокот. Ова е текст на колегата Никола Станчевски од Прилеп. Дарко исто така ви поздравува. Благодаре. Ова е досада. Линкот до текстот ќе биде ставен во описот на видеото. Значи, само да го однесам Дарко, мол, ка дошел. Тетрахидроканабинолот од марихуаната го забрзува устранувањето на токсичната маса од отровни амилоидни бета протеини од мозокот, кои го отпочнуваат развојот на Алцхајмеровата болест. Ово откритие се надоврзува на резултати од претходни истражувања кои го докажале заштитниот ефект на канабиноидите кај пациенти со невродегенеративни болести. Иако други истражувања го докажале неврозаштитниот ефект на канабиноидите, веруваме дека ова истражување е прво кое открива дека канабиноидите влијаат врз влијанието и на собирањето на амилоидни бета протеини во нервните клетки, вели Дејвид Шуберт од Институтот за биолошки студии SALK од Калифорнија, SALK Institute for Biological Studies in California. Шуберт и неговите колеги ги тестирале ефектите од THC на човечки неврони кои ги имитираат ефектите на Алцхајмер во лабораторија. Ајде да се навратиме на основите по канабисологија, за да ги повториме чудесните карактеристики на нашиот добар самаританец THC. Одговорен е за психолошките ефекти на марихуаната, благодарение на неговите болкооблажувачки својства. Ефективно третира симптоми на се од HIV и химотерапија, до хронична болка, канцер, епилепсија, посттравматично нарушување и мозочен удар. А делува во содејство со другите канабиноиди. Судејќи по се, THC восхитувачки медицински биомолекул. Истражувачите работат на добивање на генетички модифициран квасец кој може да го произведе многу поефикасно отколку кога би се произведувал синтетички. Патот на THC е најчесто преку пушење или вапоризација од белите дробови во крвотокот, каде се поврзува со два типа на рецептори, канабиноиден рецептор CB1 и CB2, кои се наоѓаат на клетушните мембрани на целото тело. Тоа се фактички рецепторите од ендоканабиноидниот систем кој што сите го поседуваме, дури и животните, нашите миленичиња. Во мозокот, овие рецептори се најконцентрирани во невроните, поврзани со задоволство, сеќавање, размислување, координација и осет за време, и се врзуваат со класа на липидни, масни молекули, наречени ендоканабиноиди, кои се произведуваат во телото за време на физичка активност и го поддржуваат клетошното сигнализирање во мозокот. THC исто така може да се врзе со нив на истиот начин и тогаш настанува олабавување во способноста на мозокот да комуницира со себе си. Тоа може да биде и добро и лошо, бидејќи иако заборавиш нешто важно, ќе се чувствуваш супер и ќе сакаш да ги изедеш сите грицки поради тоа што се активира чувството за глад и благосостојба. Во текот на годините истражувањата потврдиле дека врзувајќи се со овие рецептори, THC може да има друг ефект на мозокот, кој стара бидејќи му помага да ги исчисти токсичните насобирања, плаките на амилоидни бета протеини. Никој не е целосно сигурен што го предизвикува Алцхајмерот, но се мисли дека е резултат на акумулирањето на два типа на оштетувања, амилоидни плаки и неврофибрален заплет, а исто така се смета дека оваа болест се јавува токму поради ендоканабиноиден дефицит во мозокот. Амилоидните плаки се наоѓаат помеѓу невроните како густи групи од бета-амилоидни молекули. Леплив тип на протеин, кои лесно се поврзуваат и неврофибриларни заплети, предизвикани од дефектни протеини кои се поврзуваат во густа, нерастворлива маса во невроните.
Не е јасно зошто овие оштетувања се појавуваат во мозокот, но студиите го поврзале воспалувањето на мозочното ткиво со истовремено намножување на плаките и неврофибриларните заплети. Па, ако можеме да најдеме нешто што го намалува воспалувањето во мозокот и истовремено му помага на телото да се исчисти од овие оштетувања, би биле на добар пат да го пронајдеме првиот ефективен третман за Алцхаймер, а тој третман всушност е веќе познат, само треба да го легализираме. Тоа е канабисот. Уште во 2006 година, истражувачи од Истражувачкиот институт Scripps Research Institute откриле дека THC го инхибира создавањето на амилоидни плаки, блокирајќи ги ензимите во мозокот. Дека THC може да го спречи воспалувањето на нервните клетки, што значи го обезбедува нивниот обстанок. Воспалувањето на мозокот е главна последица од Алцхаймеровата болест. Но секогаш се предпоставувало дека овој одговор доаѓа од клетки во мозокот слични на имуните, не од самите нервни клетки. Вели еден од тимот, Антонио Курес, кога не можеме да ја идентификуваме молекуларната основа на воспалителен одговор како бета-амилоиди, стана јасно дека компонентите слични на THC кои ги создаваат нервните клетки се вклучени во заштитувањето на нивното изумирање, додаваат истражувачите. Ова е многу интересно проучување, но засега е демонстрирано само на неврони во лабораторија, така што наредниот чекор би бил Шуберт и неговиот тим да наблюдуваат врската меѓу THC и намалувањето на воспалението и на собирањето на плаките, но во клинички случај на луѓе. А тие веќе имаат најдено кандидат именуван како J147, кој ги има истите ефекти како THC, синтетичко соединение, а ова може да биде начинот на кој тие можат да ги тестираат ефектите на THC без владата да им го попречи патот во докажувањето. Како што со радозналост и радост ги откривам благодетите на ова свето растение, со секој нов ден мојата восхит и понизност пред ова растение растат со секоја ново изгрејсонце, вели авторот на овој текст Никола Станчевски. Извор Футуризм. Имате интересно видео вметнато во текстот. Исто така имате уште некои дополнителни статии за Алцхаймерот, за кој што досега сме пишувале. Значи за тоа како 91 годишен пациент со Алцхаймер и деменција од Орегон конечно може нормално да живее со помош на канабис. И како тоа дека состојките од канабисот представуваат природен и безбеден лек против Алцхаймер. Исто така може да прочитате и за... Сега ќе ви кажам. За најпознатите мајки, како тврдат дека всушност марихуаната ги прави подобар родител. Тоа се познати мајки како Сузан Серендон, Вупи Голдберг, Чарли Старон и многу други писателки, пејачки и актерки. Овој текст може би ќе го прочитам денеска, може би утре. А наскоро очекувајте статија за се што треба да знаете за употребата на канабисот по напорниот тренинг и како да инвестирате во канабисот. Овие две статии ќе бидат објавени наскоро на нашиот блог. Не заборавајте да лайкнете Facebook страницата и да ги поканите вашите пријатели и да стават лайк за побрзо да го ослободиме светото растение кое што на сите ни е потребно. Благодарам многу за вниманието. Канабисот е лек. Ви посакувам убав ден.